Македонија нема да бара од повикување на српскиот дипломат и припадник на разузнавачката служба БИА Горан Живалјевиќ, кој за време на инцидентите во и пред собранието бил физички присутен во законодавниот дом. Сепак во МНР на разговор беше повикана српската амбасадорка во земјава Душанка Дивљак Томиќ, на кој било кажано дека ваквите настани не одат во прилог на градењето добрососедски односи. Од МВР се надеваа дека сите дилеми и околности во кои се случил настанот ќе бидат откриени и констатирани од стручни тимови на двете земји. Беше укажано дека ваквата активност на посоченото лице не придонесува за јакнење на меѓусебната доверба и унапредување на добрососедските односи и соработка, за што двете земји се залагаат. Воедно беше изразено очекување дека во натамошна меѓусебна комуникација на надлежните органи на двете држави ќе бидат разјаснети и утврдени сите околности на случајот и следствено ќе бидат преземени соодветни активности во согласно со законите и меѓународното право. Дел од медиумите во земјава, повикувајќи се на неименувани извори, пишуваат дека македонските служби биле известени за присуството на Живалјевиќ во парламентот. Веќе и српскиот премиер Вучич кажа дека присуството на припадник на БИА во македонското собрание не било спорно, бидејќи имал задача да известува терен и дали во инцидентите можеби учествували српски државјани. Во меѓувреме пак Ивица Дачич, српскиот министер на надворешни работи, кажа дека македонски граѓани организирале демонстрации против Вучич во Белград. Веско Чачановски, Павле Богојевски, Влади Бранимир Јовановиќ, Захир Мекмеди, сви из Скопја. Они се учествували во свим демонстрацијама и помагали организација демонстрација против Вучича. Шта сад ми треба да пишемо протестне ноте или не знам шта. С друге стране, неки од ових кои постои основане сумње, ми смо добили такvu безбедносну информацију, да се неки кои потражује македонска полиција, нарешто они кои су можда били и едни од брутални у оној ноќи, да се можда крију код неких у неким нашим јужним општинама. Дел од споменатите веќе ги отфрли и демантираа ваквите тврдења на Дачич. Велат тајмингот на ваквите обвинувања е сумнителен и барат барем еден доказ за нивната инволвираност во овие протести.